Овие што се после 2000-та година, да речем, до сега, сите се многу, многу, многу подобри од кулите од еве овој Кензо Танге. Може би измеѓу 90-та до 2000-та година, кога се уште не беше толку регулативата, имаше такви некои работи да се подметнуат некои проекти во општините кои што не се соодветни на тоа што се гради. Но, генерално, има ревизија, има надзори, а грото од народ, грото од народот не знае дека практично од 2004 година, 2014 има закон каде што за да се добие дозвола за градба, мора да се помине низ институт кој што е специализиран за сеизмички отпорни градби, да му го погледа проектот и да му даде позитивно мислење.